Зоран Цветановски, во вистите од ТЦЦ Гранд Плаза Звуки, денеска нашите репрезентативци имаат слободен ден, што во продолжението на светското првенство? Да, слободниот ден се користи да се сублимираат впечатоците по првите два надпревари, да се направи секако анализа како понатаму, особено утре против Босна и Херцеговина. По тој повод го исконтактиравме во Доха, во Катар, асистентот на Ивица Оброван, Данило Брестовац, кој е задолжен за логистиката и за сите подготовки на нашата репрезентација, видео, техника, графика, се е во неговиот домен, па ќе го чуеме разговорот што денеска го направи со него. Најпрво поздрав до сите гледачи на канал 5 телевизија. Навистина не би сакал многу да анализирам за стореното. Сите добро знаете дека стартуваме со две победи. Сето тоа е архивирано, имаме 4 бода на нашето конто. Веќе кога морам, би кажал дека овие два надпревари кои поминаа, дека секако дека нормално дека имаше грешки. Но во ситуацијата во која се наоѓавме и во која се состојавме сега, мислам дека е достигнат оптимумот на оваа селекција, која ни дозволува да сонуваме убави нешта во понатомошниот тек на светското првенство во Катар. Првиот надпревар против Тунис убедливо, дури и повеќе од очекуваното, со Иран предпоставувам штедење на силите, иако изгледаше тоа неубедливо. Предпоставувам дека се работи од тактички причини, значи против Иран Обран бараше помош и од ракометарите што не се стартери, па веројатно и затоа така изгледаше резултатот на крај. Најпрво кога би се осврнал на Тунис, навистина тој натовар го сфативме како за нас, како репрезентација, како играч и како стручен штаб, навистина го сфативме дека тоа за нас е посвари прв надпревар, но го сфативме како финале на ово светско првенство. Можам да кажам дека навистина добро се подготвивме, работевме многу и видео, и анализи, и графички анализи. Например, може да покажем само еден пример, дека имам нека около преку 420 минути, имавме само видео анализи, каде што навистина до секој детај ги анализиравме и мислам дека навистина и играчите, тоа се што беше на графика, што беше на видео презентирано, на теренот навистина го спроведува во најдобро со секој што можеш. За разлика од надпреварот, Иран ни дојде веднаш после тој надпревар, малку и испразнет, и физички, и емотивно, и со недостаток на емоции влеговме, со една желба да оние играчи кои нема толку голема минутажа во првиот надпревар да го почнат надпреварот, секако дека не беше идеја да ниту тие што како да ги наречам дека се прва постава, не дека нема да влезат, него мислатме они да го започнат што подобро можат тој надпревар со Иран, а понатака и оредин помогна. Значи идејата беше целокупно не баш да ги одмориме, туку беше идејата на селектор, беше идејата да таа минутажа повторно биде распределена маце на некои са не можеш не барем на еднаков дел, секој да има своја рола, секој дел од играта да и тој да придонеси, секој од нив да се осети малку и важен. Бидејќи реално да видиме сепак јас ќе кажам дека можеби Иран е една од послабите, може е најслаба репрезентација во нашата група. Видовме две изданија нашата репрезентација, може да се извлечат добри работи и од првиот и од вториот надпревар што секако ќе бидат корисни за понатаму. Утре веќе играме со Босна и Херцеговина, надпревар што е од исклучително значење да се продолжи победоносната низа и на тој начин и дефинитивно да се обезбеди пласма во осми на финалите, а потоа против Хрватска и Австрија веројатно ќе биде уште полесно. Сепак ние сме овека одлучени да одиме чекор по чекор. Босна не очекува, нели утре веќе можам да кажам дека се зависи од нас. Подготовката за надпреварот може би по мене е пресудна. Мора да кажам дека како да дрежат од погрешно гледачите на канал телевизија, но навистина ние како репрезентација навистина не се плашиме од никого. Не се плашиме од пораз. Мислам дека овие момци се ментално јаки, дека на секој надпревар било да се победи и да се има некој пораз, кој прифаќаат како една ракометна лекција. Мислам дека сме ментално јаки, да босанците може да ни направат проблеми, но јас да ви кажам искрено, очекувам да ја подигнеме нашата игра на едно уште повисоко ниво, затоа што, исто како на преварот со Тунис,
и овој натпревар со Босна ни е круцијален, ни е битен, затоа што веќе со овој натпревар како го победиме, веќе со тие два бода веќе ние ќе бидеме во осми на финалето и полека ќе можеме да се концентрираме на тој дерби натпревар со Хрватска, кој ќе одлучи кој ќе го освои првото место во групата. Значи, сепак да не одиме малце подалеку, сепак сакам да кажам дека Босна ја респектираме, ќе се трудиме што подобро се подготвиме за тој надпревар, не се плашиме и дури не размислуваме на пораз. Тоа беше разговорот со Данила Брестовац од Доха. Само подсетување, утре против Босна и Херцеговина во 17 часот, многу значаен надпревар за нашите репрезентативци на светското првенство. Ние остануваме тука во нашата база во ТЦЦ Гранд Плаза и утре се надевам дека со нашиот нов соговорник ќе анализираме уште една победа.